Dance on the floor. Every day, man's on the block. Every day, man's on the block. Smoke trees. Со оглед на тоа дека цел живот по угостителство работиме и правиме нешто, првичната, уствари, првичниот момент беше тоа што негде 2000-та, 2001 година во една друга општина и населба имавме една варијанта као ноќен клуб, кабаре, и таму почнаа почетоците, тоа се викаше Кашет. Тоа му изгледа као да е братче на денешнава Каша. И цел живот, пошто работевме угостителство и некои такви работи, си одлучивме да си го земеме моментов у свои раце и да си направиме наша база и да почнеме некоја нова прича, некој нов филм. И така се деси Кашава, со тоа што почна и добро да тече филмот. Млада екипа, нова банда, нова околина, каде што поддршката ја добиваме што од фамилија, од најблиските, жена ми и децата, а и од екипата, од најмладите до најстарите. Тоа и се деси, пошто се помалку имаше време за гледање, знаеш, вамо таму, а гости не може дома да примаме толку многу. И си направивме некоја база, новото дома, за да си се видуваме и соработуваме и правиме све што ќе ни текне. Се умешавме у кулинарството поради тоа што сме големи гурмани, иако не сме професионални кувари или не знам што, ама причата стартуваше од тој гурманлук што си го сакаме. Немаме некој многу голем избор на менито, ама све што е, е одбрано, внимателно одбрано, за да вкусовите, нели, отвараат оние чакри, вкусови и ред други работи. Втора година завршуваме, трета година почнуваме, тераме супер, многу пажња си добиваме од најблиските, затоа и филмот си тера. Тоа е она мотото ФУР што си го кажуваме, Friendship, Unity, Respect, и приказната си тече како што треба. Третата година се надевам ќе биде уште поберикетна у стилот со нови познанства, нови пијачки, нови кулинарски заебанци и работи, нови утакмици, нови ултрас варијанти. Пошто ние тоа вреднуваме денес. Да. Навијачкиот стил негов. Да, ултрас варијантата е тука, она casual стрит варијанта каде што го запазуваме, нели, дрес кодот и оние работи, да. И субкултурата, да. Сите се добре дојдени, тоа е тоа. Ова е втор роден ден, трета година и почнуваме со тематска, нели? Мислам, и ова е тематска. Да, ова е Халовин, ќе биде Џокерот, како, нели, актуелен во светов, да. Прошлата година правевме забава, Калибар беше бандите на Њу Йорк. Да. Клучното ми беше Don't fuck with the picky fucky. Да, за големиот, нели, Сен Патрик, иако не е наш, нели, туѓе, како и овој, сепак мала пажња за да ги задоволиме сите вкусови, да си направиме една добра забава, пред се за нас и за целата екипа што го посетува Каш. Па, искрено, омилена храна, све ми е. Прво, ако не сум вегетаријанец, го запазам моментот околу месото, си имаме ребра и имаме крилца. Ребрата си се исто со некој благ чаден сос, каде што се врв. Го има моментот во фурна печено, праено, крилцата се љути, со лут сос и се супер. Имаме некои моменти со пиците, каде што не се секојдневни, како сите стандардни пици што се, имаме некој експеримент. Имаме топено сиренци, имаме, нели, мезенцек, што за пиво, што за ракија, што за поавангардниве пијачки, нели? И тоа, околу спортскиве активности имаме живели. Секогаш живели на прво место, во очи се гледа. На здравје. Па, идејата за некое место беше одамна, меѓутоа локалот, значи, самиот по себе одамна го меркавме, да не речам. И не можевме да дојдеме на ред, затоа што имаше многу заинтересирани, меѓутоа кога се случи еден ден, веднаш превземавме иницијатива и така почна приказната за Каша Бар. Па после, нели, почна оној другиот дел од работата, јас сум работела, меѓутоа како секогаш од другата страна сум била на шанкот, значи никогаш не сум била како менаџер или како газда или нешто, да. И сега морам да признам дека пак тој дел го води, нели, господинот газда, он е одговорен за тоа све, јас сум тука само морална поддршка и IT менаџер, нели, IT ова, IT она. Да, така. Да, друго, нели, јас сум задолжена за сите оние детали, како на пример декор, ова, она, цвеќенца, меќенца. А тоа од секаде, инспирацијата е на секаде околу нас, нели? Да, да, амбиентот мора да биде секогаш топол и зелен, пред се. Пошто зелено отвора очи. Да, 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 тоа ни е, значи, како приоритет, амбиентот, значи, и атмосферата, мислам дека за тоа можат гостите да зборуваат, ние можеме само да се потрудиме. Everyday man's on the block. Everyday man's on the block. Everyday man's on Здраво. Вие сте? Теодора. Теодора. Дурловска. Не, вашиот пекар, не, ми Теди, Теди. Вашето запознавање со Каша Барот и со дел од бандата. Као, на пример, ја. Па, што знам што да кажам, топ се запознавме. Кога се запознавме ние? Па пред 2 години. Пред 2 години, а? Февруари. И зошто не остаи? Не ве, остаи. Не остаи период, кај беше? А, морав да идам во Германија да работам. Колку време отвара шпица? За 2 секунди. За 2 секунди отвара шпицата. А која јаде таа? Фрлање, јас сум Сите ја. Добро, како ти се допаѓа локал патриотизмот во Карпош 3 Лептокарија? Па, не многу добро. Не бе, супер, супер, супер. Од кој бал си? Од Карпош 3. Од Горче. Значи, поддршка добиваш од локал. Да, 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 обавезно. Дете до тебе? Кој е дете, Марко? Па се запознавме на отварањето на Каша. Памтам, има се отвара Каша бар, ајде сите од мало ќе идеме, ќе се зезаме, многу кул место, ајде дојдовме тука 50 души, цела банда. Се направивме ломи, тука го познаеме еден лик, уствари газдата, Чича. И од тој ден натаму друг локал ја не познавам освен Каша бар. 24/7. Па више кога бев секој ден. Иначе Максо и Ганџа ме натера. Они се работодавците, така, центар. Да, беше отворена. Преку врски. Ме стаја у тесно, на четврти. Која ти е омилена пијачка за неправење? За неправење? Салеп. Салеп негде. Добро. А омилена за правење или, нели? За правење, пивце. А, то цедевит. Пивце, да, точно. Цедевит. Добро, да. А омилено јадење во Каша бар, кој е ти? Омилено пица каша со многу лук. А, дали јадеш лук? Јадам лук као болен. Браво. Само лук. Дали си вегетаријанец? Не. Ту, ту, ту. Скраја, да. Дали вечерва ќе се маскираш и ти се свиѓа? Да, како не бе, абе ќе видите после, остај сега, тоа изненаđење, изненаđење. Зашто ми се свиѓа? Што е ненормален? Џокер. Не, скраја, да, Чича, Чича. Чича е најбољи. А што би кажале за локал патриотизмот? Многу битна работа, кажи. Абе, само локал патриотизам, бе, само малото, само Карпош 3, живее Кокорс. Екипата Кокорс е дружината, екипата се. Причата за Каша старта одпред 2 години, оваа ни е трета како почињаме со забава парти, тоест не почињаме, него не е застанато веќе втора година до крај, трета го одбележуваме. Почна тука Каша, ја прво Чича го упознав тогаш, пред 2 години. И сега Чича беше со наша малска банда овде, исто жена му е наша малска, како човекот од Бутел, менталитетот на човекот му е карпоштриски. Тоа е, значи, локал патриотизам на прв старт. Го изработија локалот, се појавивме, видовме која што е. И сконтавме дека инстантно хемијата е таа, бе. Реално, да не се лажеме. Што е причата у Каша бар? Каша бар вози фазон на љубов, пријателство, екипа, банда и тоа ни е и забава пред се, забава секогаш. Пошто без забава нема поента на нашиов скопски живот овде. Секој ден ни старта од сабајле, тука ни завршува, тука и тоа е тоа. Не пола, сите вработени се тука. Делумно луѓе кои растеме заедно цел живот, потрошувачите во локалов се исто луѓе кои растеме цел живот и тоа ствара една фузија на љубов, енергија која ретко може да се пренесе по другиве локали, пријателе мој, нели, да. Омилено јадење у Каша? Максовка. Не е на мени, ама е многу добра. Пицата, пицата е многу добра. Пијалок? Па варира. Од време на време варира. Џин тоник се пиеше првата година, втората година пола џин тоник, пола виски, са ова третава стартаме со пиво и со виски секако. Живее Карпош 3 и Малската банда. Дојдете да видите, уживајте во Кокорс екипата, бре! Така е, бе, Марко, кажи, бе! Everyday man's on the block. Здраво, јас сум Пикс. Од скоро време сум тука, меѓутоа се осеќам како дел од оваа банда. Многу ми се свиѓа да живее и Центар малце да поживее ако смее тука. Добро. И тоа сакам да кажам, многу добра дружба, многу добар фазон. Тој вајб, да. Вас ви е прв роден ден овде? Мене ми е прв, многу сум возбудена како свој роден ден да славам. Морам да признаам, да. Преубава локација, предобра банда, предобро све. Знае се, Никола. Сепак овој роден ден ќе го прославиме со темата Џокерот, е, може да Џокер. Да, видите, Џокерот сега, значи, зашто сте толку сериозни? Everyday man's on the block. Everyday man's on the block. Јас се извинувам, ама тој што ја спремал оваа дипломска пред 15 години. Еве ја, да знаете, ако ја видите, дојдете да си ја подигнете. Ви се извинувам уште еднаш. Многу бевме мали, не знаеме што правиме. Каша State of Mind. Овој труд е ценет повеќе него ли што никогаш имал потенцијал од каде да бил шчопан. Јас сум Мартина и работам во Каша веќе доста долго време. Во принцип летно време, сега малце ќе идам на зимски распуст, ама сум прилично тука и зимава. Многу го сакам Каша, ова ми е втора работа, без разлика што ми е мака, многу сакам да доаѓам тука, у смисла физички некогаш се изморувам, али најмногу сакам кога доаѓам тука на работа. И дефинитивно ќе се враќам со многу години наназад, не само ради бандата, него ради оревот што е надвор. И за мене цело време ми собираат оревчиња, како и да е, мислам дека секогаш ќе ми остане во душа. Првата средба со персоналот и со целосната енергија, вајбот во Каша бар и целиот филм. Минатата година дојдов тука на пијачка со другарки и не знам, еден од вработените нешто кажав дека сакам да фаќам негде смени во некој кафич и еден од вработените порано што работеше тука вика: „Ајде, дој тука работи, така ни треба човек“, викам: „Ајде.“ И затоа што ги знам и Дулјо, Максо, Марко, ја запознав Теди тука, Чичо и Сани. И ми изгледа на многу, мислам, сакам да кажам, газдите особено, ми изгледа на многу кул банда. И почнав тука на интересно. Хело, како е? Доаѓав тука неколку пати така во неделата, летно време, зимата одмарав и сега пак се вратив од пролет. И најако ми е, особено кога ми е друштвото тука на шанк, ми е најлесна работата, заради тоа што има смеење, има најјаки муабети секогаш, имаат многу јаки случки што им се имаат случувано во животот, имаат многу да кажат, многу приказни. И дефинитивно е едно од најкул места во Скопје според мене. У смисла за луѓе што се така малце on the chill side. Да живее Карпош 3. Јас сум од Козле, ама сум Карпош дете, да се каже. И како за крај, што би издвоиле, што ви е најокеј и некој вака од тимот, колегите што ви издвојува некако така малце? Теди и Марко највише ги сакам. Теди и Марко. Да. Теди најмногу, дефинитивно. Кој најмногу те нервира? А кој најмногу ме нервира? Марко. Многу најмногу. И го сакаш и не го Да, ние сме frenemies, ама секогаш мислам највеќе поштовање, ама Теди највише си ја сакам. Теди е највредна, највредна. Дефинитивно. Фала ти многу. А Касија е најслаткото девојче, дефинитивно. Матео ни го нема, а, избега. Everyday man's on the block. Everyday man's on the block. Немој со вие, на ти, молим те, прво. Ти, како еден вака поградски лик, со широко познавање од музика, урбаниот живот, стрит арт и оние сите работи. Rock and roll. Да кажеш нешто за моментот Каша, како бар, како екипа, како енергија. Значи, за година дена стана култно место. Алал им вера, секоја чест. Доаѓаат убави луѓе, некако мене убави унутра. Убав човек е надворешно, ама убав унутра, културен, воспитан, градски деца, најболе ребро, тоа и американци сум носел тука, и германци, најболе ребро. Што да ви кажам друго? Како сте задоволни од амбиентот, од музиката и од топлината, гостопримството на персоналот? Музиката топ, може малце поише рок н рол, ама пошто сум ја рок н рол гај, али добре. Супер е, поготово ти си газда дечко тука, поготово ќерка ти. Топ, топ се десава. Next question, please. Next question, како ти се допаѓаат тематските забави околу ова 31 Да, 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 убаво се следи све како што треба, секоја забава се прави како што треба. Дојдете бујрум да се забавуваме. Кај отиде бе, Блажо? О, друго да те прашам околу овие фактори за мачкање, дали ви се допаѓаат според она како дојде 30. Сега што ќе не биде, ова? Не, не, овој фактор ние што го А, не ме, а, дома! Love you! Најбољи. Да, и, крај, но јадење во Каша бар. No further comment. На мене ми е реброто со мече. А тоа што ме праша, крај. Лукот ви онака препознат. Лук кој што треба, кромит кој што треба, љуто кој што треба. Peace. Make love. I got you stuck, stuck, stuck off the realness. Keep them shook crews running like they supposed to. I got you stuck, stuck, stuck off the realness. They come around, but they never come close to. You're minor, we major, you're minor, we major. Rock you in your face, rock, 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 rock you in your face, rock. You're minor, we major, you're minor, we major. Rock you in your face, rock, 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 rock you, rock. Don't make me have to call your name out. So when the things get for real, my warm heart turns cold, cold, cold. I bring it to you live. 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 What, kid? You talk a good one, but you don't want it. But you don't want it. I bring it to you live. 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 Live.